За многумина, пролетта е најубавото годишно време кога почнуваат да цветаат дрвјата, цвеќињата, сѐ е зелено, но за жал ова годишно време е непријатно за оние кои патат од алергија. Алергијата всушност е преосетливост на одредена субстанција, додека алергиска реакција е одговор на имуниот систем на организмот кон внесената алергиска субстанција. Сѐ поголем е бројот на луѓе кои страдаат од пролетни алергии, а доколку и вие сте во оваа категорија, еве што ќе ви помогне и ќе ги олесни симптомите. Користете камилица. Многумина ја сметаат за кралица на билките. Таа има и антивоспалително својство и со редовно нејзино конзумирање поминува чешењето на очите. Доколку имате непријатно чешење и солзење на очите, сѐ што треба да направите е да држете 3 до 5 минути чај од камилица на нив, неколку пати во текот на денот и веднаш ќе ги почувствувате ефектите. Можете да користите и коприва. Исто така е делотворна билка која помага да се намалат алергиските симптоми, како што се кашлањето и чешењето на очите, во случај на пролетна алергија. Обидете се редовно да пиете по една чаша чај од коприва. Ќе ви помогне и нането. Тоа е многу добар лек за запушените дишни патишта. Направете чај од свежи или суви лисја од нане, пијте два пати дневно и веднаш ќе почувствувате подобрување во дишењето. И за крај, помогнете си со мајчина душица. Доколку имате кашлање и чувствувате гушење, напијте се чај од мајчина душица. Тој има и благотворно дејство на болката во грлото. Овој чај можете да го најдете во сите билни аптеки.